ovo izdanje. Путин објави делумна мобилизација на војните резерви. Белата куќа со реакција за плановите за референдумите во Луганск и Донјац во Донбас. Обид на Москва да регрутира војници во регионот по незините неодамнешни порази на фронтот. Калифорнија, прва сојузна држава во САД која најави дека ќе прекине продажбата на нови возила на бензин до 2035-та, со цел да се справи со климатските промени. Сторија на Гласот на Америка. Од 1951 до 2020-та, Преспанското езеро се намалило за 9 метри. Што велат експерти? За ова и повеќе останете со нас, ќе ви кажам. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Рускиот претседател Владимир Путин објави делумна мобилизација на војните резерви на неговата земја како потек што следи по украинските придобивки во контрофанзивата во североисточна Украина. Еве ги најновите реакции. Путин во телевизиско обраќање рече дека мобилизацијата е необходна за да се заштити татковината и суверенитетот. Се очекува да бидат повикани 300.000 резервисти. Според Кремљ, Западот се обидува да ја ослаби и уништи Русија. Во меѓувреме сепаратистичките лидери на регионите Луганск и Донјац во Донбас, контролирани од Москва, најавија дека планираат да одржат гласање почнувајќи од крајот на оваа недела за териториите да се декларираат како дел од Русија. Украинскиот претседател Зеленски ги отфрли обидите на Русија да организира нови лажни референдуми. Белата куќа со реакција ги отфрли плановите на Русија за референдумите, велејќи дека тие може би се обид на Москва да регрутира војници во регионот по незините неодамнашни порази на борбениот фронт. Джейк Саливен, советникот за национална безбедност на претседателот Бајден, рече дека референдумите ги кршат принципите на суверенитет и територијален интегритет, бидејќи овие земји се дел од Украина. А регулаторите во Калифорнија неодамна најавија нов план согласно кој сите нови возила продавени во сојузната држава треба да возат на струја или хибрид до 2035-та. На крајот на август Калифорнија стана прва сојузна држава која најави дека ќе ја прекине продажбата на нови возила на газ до 2035-та со цел да се справи со загадувањето и климатските промени. Сега, над 14 милиони автомобили се регистрирани во најнаселената американска сојузна држава и околу 16% од нив се со нулта емисија. Новите регулативи ќе го зголемат овој процент на 35 до 2026 и на 68% до 2030. Целта е намалување на емисијата на стакленички гасови за 35%, како и 80% намалување на емисијата на азотни оксиди во наредните две децении. Во Калифорнија ова ќе биде клучна промена за животната средина. Ништо друго нема да може повеќе да ги намали стакленичките гасови. Возачите велат дека би биле среќни да ги заменат нивните регуларни возила со зелен транспорт. Проблемот, според Kelly Blue Book, е што електричните возила во просек чинат 10.000 долари повеќе од обичните. Сепак, муштериите како Брајан велат дека транзицијата кон зелената енергија е неизбежна. Ќе се случи порано или подоцна, се се движи кон зелена енергија, а оттука има смисла да се направи транзиција кога пазарот тоа ќе го дозволи. Има и други грижи околу електричните возила, како проблемот со снабдување материјали за батерии и недостиг на станици за полнење. Сега во Калифорнија има околу 80.000 такви станици, што е најголем број од било кое друго место во САД. Сепак, сојузната држава и натаму назадува во незината цел да има 250.000 станици за полнење до 2025. Научниците велат дека кога станува збор за климатските промени, ако не преземеме нешто, топењето на ледот ќе доведе до опасно зголемување на морското ниво во текот на овој век. Дефинитивно има зголемување од 1 до 2 метра во некои делови како брегот на Сан Франциско. Не можеме да го спречиме тоа, но можеме барем да го забавиме. Колку повеќе сојузни држави го следат примерот на Калифорнија, толку побрзо пазарот ќе се префрли на електрични возила, велат експертите. Најмалку 4 други сојузни држави досега ги следеа ваквите чекори. За крај на News Flash, сторија на Гласот на Америка. Преспанското езеро губи 53 милиони метри кубни вода годишно,
Секое наше излегување на терен е се позабележително повлекување на водата, велат од Хидробиолошкиот институт во Охрид. За причините Мики Трековски има повеќе детали. Новој графикон изработен според официјални податоци на УХМР се гледа како се движи опаѓањето на нивото на Преспанското езеро од 1951 до 2020 година за цели 9 метри. Лазар Николов од Македонското еколошко друштво, кој од 2009 година работи на истражување поврзани со Преспанското езеро, вели дека во последните 15 до 20 години континуирано се бележи пат на неговото ниво. Две причини се клучни, вели, за нарушување на водениот столб. Тоа се климатските промени и антропогениот фактор, односно човекот. Намалените врнежи во последниве години си го направија своето. Да губиме по наразлични патишта дел од водениот столб на езерото. На големо Преспанско езеро му фалат 53 милиони метри кубни вода годишно, што е на вистина голема бројка. Тасеска вели дека грешките биле направени уште во минатото. Водите од Мала Преспа биле искористувани во системот за наводнување дури на Корчанско поле. За време на сушниот период водата од реката Девол била пренасочувана во Малото езеро, што доведувало до зголемување на наносите на преку реката во Преспанското езеро и негово оплитнување. Исто така, грешка е направена со тоа што од грчка страна е направена брана помеѓу малото и големото Преспанско езеро и е запрен природниот проток на вода од Мала Преспа кон големото Преспанско езеро. Од македонска страна бил направен пумпен систем кај селата Самати и Сирхан за наводнување на земјоделските површини, кои сега не се користи. Меѓутоа, сега пак постојат безброј бушотини кои што мештаните си ги користат или па ги искористуваат различните канали за наводнување, црпејќи вода од реките кои што се вливаат во Преспанското езеро. За Николов пак многу позагрижувачки податок е зголемувањето на еутрификацијата на езерото, односно нарушувањето на квалитетот на водите. Целиот жив свет ќе почне да одумира ако завладее хипертрофна состојба во езерото, т.е. услови без кислород во водата. Апсолутно тоа е резултат најпрво на уништување на природните живеалишта во последните 20 години околу езерото. Препораките се дека за подобрување на состојбата мора да се подигне нивото на соработка меѓу трите земји кои го делат езерото преку размена на податоци. Решавање на проблемот со Девол, со Грло во Албанија, овозможување на доток од Мала Преспа во големо Преспанско езеро. Да се намалат, да речам, отварањето на нови плантажи со јаболка, да се проба да се најде начин да се ревитализира дел од природните живеалишта на Преспа и секако треба да се изнајдат механизми да му се понуди опција, план Б на локалното население за екзистенција. Природниот испус на вода од Преспанското во Охридското езеро преку Галичица, кој се случи во илјадници години, велат експертите, воопшто не е причина за сегашната состојба. Со истражување докажано дека тој доток на вода во Охрид е секогаш умерен и скоро постојан и за време на влажни периоди тој е некаде околу 6 до 7 метри кубни во секунда, а за сушни периоди околу 4 метри кубни во секунда, што не е количина која што би довела до онака нагло исцрпување на водата. Од Министерството за животна средина вела дека во јуни 2021 година било донесена одлука за формирање на комисија за следење на спроведување на мерките од акцискиот план за Преспанското езеро. Сите три групи на мерки кои биле неопходни за целосна имплементација на планот треба да се реализираат во период од 6 години. Во меѓувреме засилена била контролата на употребата на езерските води за наводнување. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Го гледате News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации од обраќањето на претседателот Бајден во Обединетите нации, појдете на glasnaamerika.com по емисијата. Пријатна вечер.